според вас би требало да одговара тука? Би требало да одговараат сите оние кои биле вклучени во моментот. Ако се земе пошироката командна одговорност, треба да одговараат оние кои во случајот го назначиле на должност човекот кој бил таму, па понатаму и потпаролото и министерката кои беа вклучени во случајот. Иако тоа правно можеби е малку неиздржано. За крај сега да прашам, семејството го поддржи вашиот протест. Братот на Нешковски беше постојано со вас. И контактирате ли со семејството со мајката на потсуѓатиот Мартин? Па не, контактираме со братот. Братот беше и сега со нас и сите активности кои се поврзани со семејството се во целосна координација со Александар и стои многу позади нив. Например, покрај службата во Страсбург, ново од активностите е тоа што братот пред доста време имаше идеја да се стави било какво обележје на плоштадот каде што е убиен Мартин, да стои, да не се заборави тоа. Оваа година Плоштад Слобода не потсетија на тоа и заедно со нив и семејството денеска на денешен ден се поднесува во општината иницијатива на која потписници се Плоштад Слобода, семејството и ние како Стоп за полициска бруталност да се постави такво обележје. Твојата организација таму има направено сајт каде што може да се пријави полициска бруталност или? Не, ние како Стоп за полициска целата си направивме. Да, тоа е дел. Како може, каде што граѓаните може да реагираат? Значи, поради тоа што не е исполнето барањето за внатрешна контрола, а ние се уште многу стоиме позади тоа дека МВР не може да се контролира самото себе. Како дел од тоа, пошто главен аргумент беше дека овој случај е инцидентен, сакаме да докажеме дека овој случај не е инцидентен, дека константно во Македонија се случува полициска бруталност со сиве овие години и дека тоа се случува доста често. И заради тоа кренавме еден портал кој се наоѓа на адресата policijskonasledstvo.com. Функционира веќе? Да, денеска веќе функционира, каде што секој граѓанин може анонимно да поднесе пријава за полициско насилство. Се тоа е малку како би било тоа, некој може и тенденциозно тоа да го прави без да постои. Како може, не може да го знаеме тоа. Кој е филтерот, критериумот за да се одреди дали е или не е? Постојат неколку филтри на самиот портал за пријавување. Прво, самото објавување не значи дека текстот на тој што пријавува ќе се појави по автоматизам на веб страната. Најпрво е првиот филтер на одобрување. Ќе се одобри нормално доколку не содржи јазик што не е соодветен за еден таков портал. Потоа, ова го работиме во соработка со Хелсиншкиот комитет, каде што доколку лицето остави своји податоци, тие нема да се појават на порталот, меѓутоа ќе се појават во Хелсиншкиот комитет, кој понатаму ќе го контактира лицето, од кој ќе биде побарано да потпише барање за бесплатна правна помош, за да Хелсиншкиот комитет може да реагира понатаму. Тоа се тие филтри и имаме уште еден филтер на порталот од кога ќе биде стапено во контакт со лицето, од кога ќе се верификува дека навистина тоа се случило и ќе се поднесе, ќе биде обележано со посебна боја дека таа пријава е верифицирана пријава. Јас само сакам да истакнам дека не мора да ги остават своите контакт податоци, значи они може анонимно да поднесат пријава, кај што ќе може да качат и видео од случката и снимка, дури да не се жртви и да се сведоци на полициска бруталност, полициско насилство од било каков вид. Но оние кои сакаат да бараат правдата и да бесплатна правна помош, да ги остават своето име и презиме, имейл адреса, па подоцна да бидат контактирани. За крај уште имате ли, сте се обиделе ли од тогаш, од протестите да имате некаков контакт со Министерството на внатрешни работи, евентуално во таква една комуникација се обидете за некои од проблемите? Се случи на два пати. Првиот пат беше кога организиравме едно од јавните дебати, а се зборуваше за движењето. Беше поканета министерката за внатрешни работи, од која за жал добивме еден несоодветен одговор дека се уште има време да му откажеме доверба на Бранко Црвенковски. И да се извиниме за навредите. Јас учествував во таа дебата, да прилично беше несоодветен одговорот. Тоа беше првата работа. Второто нешто беше ние присуствувавме како движење 4-5 пред наши представници на првиот отворен ден на секторот за внатрешна контрола, преку кој требаше да презентираат како тие ги гонат сторителите на прекршоци и кривични дела полицајци. Таму им објаснивме дека не сме задоволни од нивната работа, дека бараме повеќе кривични пријави да поднесуваат. Меѓутоа видовме дека, мислам и сами гледате, министерката го има тој став, сепак се уште не смета за политичка партија.
Секторот за внатрешна контрола работи се уште по оние стандарди по кои работи, така да Министерството не ни беше веќе адреса, но ние се обративме и до Собранието. И тоа до координаторите на двете пратенички групи кои се во владеачкото мнозинство. Иако од македонската партија ни беше одговорено дека сакаат да не примат, и тоа изразија желба да не примат, координаторката на таа пратеничка група, веќе вториот ден прекинаа контактите. И покрај тоа владеачката партија мислам. И покрај тоа што баравме. Кога знаевме дека владеачката партија нема слух, знаевме дека понатаму е веќе нема потреба да се оди и можеби уште само треба да се спомне предлог законот за полициски правобранител кој беше поднесен од страна на сите опозицијски партии, кој беше нормално одбиен од страна на владеачкото мнозинство. Тоа е еден добар чекор, но мора да се напомене дека тој закон беше на брзина, предлог закон беше на брзина подготвен, најверојатно само да се покаже дека и опозицијата го поддржува нашето движење. Тој не е воопшто доволно разработен. Опозицијата не беше доволно активна, сака да кажете, во смисла на промоција на таква една иницијатива. Тие беа активни, меѓутоа не беа целосно сериозни кога го предложија тој закон, затоа што тој не е во согласност со една низа други закони и како таков претпоставуваше креирање на уште едно тело, полициски правобранител, што знаеме агенции и комисии во Македонија дека навистина не се баш независни, меѓутоа што ни треба нам? Нам ни треба стручна јавна расправа. Дали сите овие тела за заштита на човековите права можеби треба да ги споиме во едно? Треба заштита на човекови права. Да, сигурно. Како партија колку освоивте на локални избори? За крај, Турција како ви изгледа целиот процес вака како млади бунтовни луѓе, ова што се случува во Турција, вашиот коментар? Тоа што турците се справуваат на начинот на кој имаат можност, значи исто тоа почна како мирен протест, но имаше екстремна политичка бруталност која што луѓето мораат да се бранат и тоа така продолжи. Сепак Турција се соочува со многу поголема опресија и репресија отколку кај нас, сосем или легитимен начинот на протест. Еден од настаните кои денеска ги организиравме, значи испраќањето на... Да, беше и солидарност. Беше и солидарност кон турскиот народ. Ние лично од секогаш сме биле како движење против насилството, затоа што не сакаме со насилство да одговориме на насилство. Меѓутоа, она што се случува во Турција, доколку вроди плод, можеби е и порака дека не секогаш толку мирно треба да се однесуваме кон настаните. Но не можеме да споредиме ситуацијата во Турција и кај нас. Таквиот начин на протестирање треба да последниот излез. Ние во Македонија како активисти и како луѓе кои се борат за права не сме доволно образовани за сите демократски механизми кои можеме да ги користиме. Немаме начин на лобирање и немаме отворени канали комуникација граѓански организации власт. Тоа е делумно затоа што власта целосно не бутка и не потиснува, ама јас мислам дека нашата генерација активисти треба да работи точно на тоа, на отварање канали на соработка со власта која и дае на разработување демократските механизми. И уште прашам, бидејќи тоа е тема денови во врска со она што се случува во Турција, а тоа е улогата на социјалните мрежи. Како вие оценувате улогата на социјалните мрежи во Македонија во врска со граѓанскиот активизам? Колку се тие активни во смисла на негово стимулирање? Јас мислам дека социјалните медиуми, тоа што се случува на нив, е само една слика на сето ова што го гледаме околу нас. Значи, социјалната активност на медиумите или активизмот се користат ефикасно и добро за тој дека не баш, затоа што истите луѓе кои се активисти надвор од социјалните медиуми шират такви пораки и на социјалните медиуми и пак е тоа еден затворен круг на луѓе. Значи, кога ќе проработи свеста надвор од социјалните медиуми, тоа ќе се рефлектира на социјалните медиуми и дури тогаш ќе бидат ефективни. Така да кажете дека тие осликуваат една слика на реалноста во која е свеста граѓанска во тоа општеството во мало, таму се собрани, на пример Твитер баш се гледа зашто има многу помалку корисници од Facebook, се стуткани на едно место и се гледа се реално да слика за општеството во кое живееме. Да, добро, не е баш нешто добро. Ви благодарам. Благодарам.